Утрински стихови од Библијата. 13 декември. Службата на Божите ангели. Туку вие пристапивте до Сионската гора и до градот на живиот Бог, небесниот Ерусалим, до десетици илјади ангели. Евреите 12:22. Светото писмо не известува за бројот, за силата и за славата на небесните суштества, за нивниот однос кон Божјото владење и за нивната поврзаност со планот на спасението. Во престолната сала на царот над царевите тие чекаат ангели што се истакнуваат по сила, негови служители кои ја вршат неговата волја, кои го слушаат гласот на неговиот збор. 10.000 по 10.000 и илјадници илјади беа небесните весници што пророкот Данијел ги видел. Ангел чувар е назначен за секој следбеник на Христос. Овие небесни чувари ги штитат праведните од силата на лукавиот. Тоа го увидел и самиот Сатана, кога рекол: зар попусто Јов е богобојазлив? Зар не го огради ти него и неговата куќа наоколу и се што има? Зборувајќи за оние што веруваат во него, Спасителот рекол: гледајте да не презрете некое од малечкиве, зашто ви велам дека нивните ангели на небесата постојано го гледаат лицето на мојот Отец кој е на небесата. Така Божиот народ, иако изложен на силата на измамата и на вечно будната злоба на кнезот на темнината, имаат уверување за непрестајна заштита од небесните ангели. Тоа што Бог на своите деца им дал ветување за благодат и заштита е од причина што постојат моќни сили на злото со кои тие треба да се соочат. Сили многубројни, решителни и неуморни, од чија што злоба и сила никој не може да остане безбеден ако остане во незнаење или биде невнимателен.